Човечката не грижа многу пати скапо ја наплаќа својата цена. Токму ово им се случи на жителите на село Грдовци по вчерашните врнежи од дожд, на кои собствените фекали им ги наполнија домовите. Сликата и штетата до негде идентична со поплавените домови во соседството, но со голема разлика во обемот на наврната количина. Во овој случај се поставува прашањето која е причината за поплавата во домовите, која настанува при секој бран на поголеми врнежи. Дали неисчистените и застарени канализациони цевки или едноставно наврнатата количина? Мештаните даваат одговори и се жалат дека со децении мака мачат со овој проблем, за кој повеќепати ги информирале надлежните, но таму наишле на кренати раменици и само привремено решавање на проблемот. Штетата е континуитет нон-стоп. На секој дош, секој нон-стоп имам поплави. Се е да стало и... Тоа што гледате, купатило полно, збор полно, влага нон-стоп. Доволи ги нас. Кујна имахме тука, ја бутнахме. Па јас се произнесов и дадов и апел и се. Него нема уште ништо на виделина, нешто веќа. Али нема нико уште ништо. Сега дворев. Да дојдат да видат пратија пожарна, него не се мокни да направат ништо. Најпогодни сме ние тука, ова првата куќа. Едно од решението е една нова водоводна линија, канализација со поголеми кјумци, брешник метар, за да влече водата. Па треба тоа некои експерти да проценат. Утринава на ова место експресно пристигнаа службите на комуналното предпријатие да вршат санација. Но проблемот не е од еднократно значење и не се решава за неколку часа, додаваат градовјани. Штетите се ненадоместливи, поготово тогаш, кога проблемот постојано се игнорира, одложува, а и се избегнува од дискусија.